Басни од Езоп. Лисицата и грозјето. Кога една гладна лисица забележала грозје што виси на некоја висока лозница, посакала да го досегне, но не можела. Оддалечувајќи се, си рекла самата на себе: „Уште е кисело.“ Лисицата и јарецот. Лисицата паднала во еден бунар и била принудена да чека, не знаејќи како да излезе. Кога еден жеден јарец дошол до истиот бунар и ја забележал лисицата, почнал да ја распрашува дали водата е добра. Прикривајќи ја својата неволја, лисицата почнала да ја фали водата, зборувајќи дека е прекрасна, а притоа поттикнувајќи го да влезе. Тој слегол за да се напие вода, а кога ја изгасил жетта, почнал со лисицата да размислува како да излезат од бунарот. Лисицата му рекла дека смислила нешто полезно за да се спасат двајцата. „Ако си подготвен да ги потпреш предните нозе на ѕидот и ги приближиш роговите, кога ќе се искачам горе преку твојот грб, јас ќе те извлечам тебе.“ Кога тој и на второто наговарање ја исполнил нејзината желба, скокнала таа преку неговите нозе, му се качила на грбот, се оттурнала од неговите рогови, стасала до отворот на бунарот и почнала да се оддалечува. Кога јарецот фатил да ја прекорува дека го крши ветувањето, таа се свртела и му рекла: „Е, мил мој, да имаше толку ум колку што имаш влакна на брадата, немаше ни да слезеш во бунарот без да размислиш како ќе излезеш.“ Лавот и зајакот. Забележал лавот еден зајак кај што спие и се подготвувал да го изеде, но во истиот миг видел и еден елен каде поминува. Го оставил зајакот и почнал да го гони еленот. Зајакот од вревата се разбудил и избегал. Откако лавот не успеал да го фати еленот, се вратил кај зајакот. Кога видел дека и овој избегал, си рекол: „Така и ми требаше. Јас, очекувајќи нешто поголемо, го испуштив она што ми беше в рака.“ Магарето, лисицата и лавот. Еднаш се спријателиле магарето и лисицата и заедно тргнале на лов. Патем сретнале еден лав. Лисицата, насетувајќи ја опасноста, му пристапила на лавот и му ветила дека ќе му го предаде магарето ако ја пушти неа. Откако се договориле, лисицата го повела магарето до една стапица и вешто го намамила да падне во неа. Лавот, кога видел дека магарето веќе не може да му побегне, првин ја грабнал лисицата, а потоа се нафрлил и на магарето. Зајаците и жабите. Се собрале зајаците и почнале заеднички да го оплакуваат својот живот, кој е несигурен и исполнет со страв, бидејќи луѓето ги убиваат, а и кучињата, орлите и многу други. Подобро е навистина еднаш да се умре, одошто да се трепери цел живот. Кога го заклучиле тоа, во истиот миг тргнале кон една бара за да се фрлат во неа и да се удават. Жабите кои седеле околу барата, кога ја слушнале вревата од зајачкото трчање, веднаш почнале да скокаат во водата. Еден од зајаците, кој се чинело дека е поумен од другите, им рекол: „Застанете, браќа, не треба да се давиме. Ете, како што гледате, има и други животни кои се поплашливи од нас.“ Лавот и бикот. Лавот посакал да совлада еден голем бик. Затоа му рекол дека заклал овца и го поканил на гозба, со желба да го совлада кога ќе седне да јаде. Бикот дошол и забележал многу котли и ражни, а овца не забележал никаде. Не рекол ни збор, туку станал и тргнал да си оди. Кога лавот почнал да го прекорува и прашува зошто без причина си оди, бикот му рекол: „Не го правам тоа без причина, бидејќи гледам садови, но не како за овца, туку како за бик.“ Комарецот и лавот. Дошол комарецот кај лавот и му рекол: „Ниту ти се плашам, ниту си посилен од мене. Ако сметаш дека не е така, во што ти е тогаш силата? Зарем во тоа што со шепите гребеш и со забите гризеш? Јас секако сум посилен од тебе, ако сакаш да се бориме.“ Комарецот тогаш зазујал и започнал да го боцка лавот на местото без влакненца околу носот. Лавот, бранејќи се, се гребел со сопствените канџи, додека не папсал. Кога комарецот го победил лавот, зазујал и одлетал, но се заплеткал во пајаковата мрежа. Кога пајакот дошол да го изеде, комарецот рекол: „Ете, го победив лавот, а сега ќе загинам од еден бедник како што е пајакот.“ Јарето и волкот. Волкот подбркал едно јаре кое заостанало зад стадото. Јарето се свртело и му рекло на волкот: „Убеден сум, драги волку, дека сум твој залак, но да не загинам неславно, засвири ми малку да заиграм.“ Додека волкот свирел, а јарето играло, слушнале кучињата, дотрчале и почнале да го бркаат волкот. „Така и ми треба, што морав да се правам свирач кога сум месар.“ Коњот и магарето. Некој човек имал и коњ и магаре. Кога еднаш биле на пат, му рекло магарето на коњот: „Преземи малку од мојот товар ако сакаш да останам жив.“ Коњот не го послушал. Магарето од преголем замор се струполило и умрело. Кога господарот сиот товар го ставил на коњот, па згора и магарешката кожа, почнал коњот да се жали: „Леле, е тешко мене. Не сакав да преземам малку од товарот на магарето и еве сега морам сѐ да носам, па дури и одраната кожа.“ Дабот и трската. Дабот и трската се расправале за својата сила. Набргу почнало да дува силен ветер. Трската се свивала за да не ја искорне ветрот, а дабот се спротивставувал и силниот ветер го искорнал и кутнал. Кучето и петелот. Еднаш се спријателиле кучето и петелот и заедно тргнале на пат. Кога се стемнило, петелот се качил на дрво и таму се сместил, а кучето влегло во шуплината на дното од стеблото. По обичај, петелот во рани зори закукуригал. Го чула лисицата и веднаш дотрчала под дрвото. Почнала да го наговара петелот да слезе озгора, божем сакала да се поздрави со птицата што има толку прекрасен глас. Петелот ѝ одговорил: „Првин разбуди го вратарот што спие во шуплината на дното од стеблото, а јас ќе слезам кога ќе ми ја отвори вратата.“ Лисицата го побарала вратарот, но се појавило кучето, ненадејно скокнало и в часот ја раскинало. Лавот и магарето. Лавот и магарето станале пријатели и тргнале на лов. На крајот стасале до една пештера во која живееле дивокози. Лавот стоел на влезот од пештерата и внимавал на нив, а магарето влегло внатре и почнало да рика за да ги исплаши. Лавот успеал да фати повеќе дивокози. Магарето потоа излегло и го прашало лавот што мисли за неговата храброст и успех. Лавот му одговорил: „Пријателе, и мене ќе ме исплашеше доколку не знаев дека си магаре.“ Болвата и волот. Еден ден болвата го запрашала волот зошто секојдневно им служи на луѓето, а толку е силен и храбар. „Погледни ме мене, ја боцнувам безмилосно нивната кожа и обилно се хранам со нивната крв“, продолжила болвата. „Не сакам да бидам неблагодарен, тие се грижат за мене и често ме милуваат по главата и градите“, одговорил волот. „Кутрата јас, нивните милувања тебе ти годат, а за мене се страшна смрт штом ќе паднам во нивни раце“, рекла болвата. Човекот кого го каснало куче. Откако го гризнало куче, човекот насекаде барал некој кој ќе го излекува. Еден човек му советувал да ја избрише крвта со леб и да го фрли на кучето што го каснало. Човекот му возвратил дека сите кучиња во градот би можеле со ред да го искасаат доколку го направи тоа. Дивото и питомото магаре. Еден ден дивото магаре го здогледало питомото магаре во еден селски двор и почнало да му зборува колку е среќно. Ја фалело неговата убавина и изобилството во кое живеело. По некое време го забележало како натоварено тешко оди пред стопанот кој го удирал со стап. Повторно му се обратил и му рекол: „Не си толку среќен како што мислев. За обилната храна што ја имаш, мораш да трпиш тешки понижувања и мачно да работиш.“ Комарецот и бикот. Еден комарец подолго време престојувал на рогот на еден бик. Еден ден, пред да замине, му рекол на бикот дека сега конечно може да се одмори од него. Бикот му одговорил: „Не го забележав твоето доаѓање, а нема да го забележам ниту твоето заминување.“ лавот и лисицата. Остарел лавот и станал немоќен да наоѓа храна. Дошол на идеја дека тоа може да го прави според одреден план. Се повлекол во една пештера, се испружил и почнал да се преправа дека е болен. Така ги фаќал и ги јадел животните кои доаѓале да го посетат. Кога веќе многу животни изел, еден ден дошла лисицата, но таа го согледала неговото лукавство. Застанала подалеку од пештерата и почнала да го запрашува како се чувствува. Тој одговорил: „Лошо.“ И кога ја прашал зошто не влегува, таа му рекла: „Јас би влегла, ама ги гледам трагите дека сите водат кон внатре, а ниедна кон надвор.“ Еленот и лавот. Ловците бркале еден елен и тој се засолнал во пештерата во која живеел лавот. Лавот го зграбил, а тој пред умирање извикал: „Кутриот јас, им избегав на луѓето, а му се предадов на лавот.“ Лавот и мечката. Лавот и мечката нашле една срна и почнале да се борат кој да ја земе. По жестока борба, уморни и изнемоштени, паднале на земја. Додека тие се одморале, дотрчала лисицата и им ја грабнала срната. Двајцата извикале дека едниот на другиот си направиле толку зла за задоволство на лисицата. Лавот и жабата. Лавот слушнал силно жабешко крекање, па ослушнувајќи го следел звукот, мислејќи дека е тоа некое големо животно. Откако причекал, ја забележал жабата како излегува од барата. И пришол, ја згазил, велејќи: „Се што, ти толку мала, а испушташ такви крикови.“ Гавранот и лисицата. Гавранот грабнал парче месо и одлетал на едно дрво. Го забележала лисицата и посакала да му го земе месото. Таа дошла под дрвото и почнала да ја фали неговата убавина. Му рекла дека ниту една птица не го заслужува кралското достоинство кое гавранот сигурно би го добил само да има убав глас. Гавранот, сакајќи да се покаже дека знае да пее, го испуштил месото и загракал со сета сила. Месото паднало на земја, а лисицата го грабнала и му рекла: „Гаврану, уште да имаш и памет, би владеел со сите животни.“ Лисицата, јагнето и песот. Една лисица дошла во стадо овци, зела едно јагне и се претварала како да ќе го бакне. Песот чувар ја прашал што прави. Таа му одговорила дека му се смешка и дека го бакнува. Песот и рекол: „Остави го јагнето или ќе те бакнам на кучешки начин.“ Магарето и лавот. На ливадата заедно паселе магарето и петелот. Набргу стасал лавот и му се приближил на магарето, а петелот закукурикал. Лавот се исплашил од кукурикањето и побегнал, а магарето помислило дека лавот се исплашил од него самиот и потрчало по него. Кога лавот се оддалечил доволно и веќе не го слушал кукуригањето на петелот, се свртел и му скокнал на магарето. Кога лавот го зграбил, магарето извикало: „Кутар сум и неразумен, зошто ли тргнав во борба кога родителите не ми се борци?“ Лисицата и маската. Лисицата насилно влегла во еден дуќан и, пребарувајќи по работите, наишла на маска со жален изглед. Ја кренала со шепата и рекла: „Каква глава, само мозок нема.“ Мачката и глувците. Се населиле глувци во една куќа, а тоа го дознала една мачка која почнала да ги лови. По многу жртви, глувците станале внимателни и бегале во дупката штом ќе слушнеле некој звук. Еден ден, мачката итро се приближила до дупката и се сторила како умрена. Едно глувче се охрабрило и ја погледнало убаво мачката и ја согледало замката. Тоа довикнало: „Така значи, но и во вреќа да се престориш, нема да ти се приближиме.“ Магарето и штурците. Магарето ги слушнало штурците како убаво пеат и му годела нивната песна, но исто така и им завидувало. Ги прашал што јадат за да имаат толку убав глас. Штурците му одговориле дека росата им е главна храна. Кога магарето го слушнало тоа, почнало да се храни само со роса и набргу умрело. Песот, магарето и стопанот. Еден стопан имал пес и магаре. Песот бил од посебна раса и стопанот по цел ден го галел и милувал. Кога заминувал на вечера, никогаш не заборавал да му однесе парче месо, а песот тогаш радосно скокал и го развеселувал со своето лаење. Еднаш, љубоморното магаре притрчало и тоа почнало да подскокнува, да рита со нозете и така го удрило стопанот. Стопанот се налутил, го натепал магарето со стап и го врзал за јаслите. Магарето во лавовска кожа. Магарето на себе навлекло лавовска кожа и сите мислеле дека е лав. Од него бегале и луѓето и животните. Во еден миг дувнал силен ветер и кожата паднала од магарето. Кога магарето останало голо, дотрчале луѓето и со стапови го натепале. Кучето со месото. Едно куче со парче месо во уста го минувало потокот. Во водата го забележало својот лик и си помислило дека тоа е друго куче кое има поголемо парче месо. Наеднаш го испуштило своето месо и се фрлило на она другото да му го одземе. Но му се случило да остане и без двете. Едното не го досегнало затоа што и не постоело, а ниту другото, бидејќи водата го однела. Глушецот и бикот. Глушецот го гризнал бикот. Бикот тоа го разбеснело и потрчал по него. Глушецот се скрил во една дупка, а бикот почнал да ја копа земјата, но набргу се изморил и легнал. По кратко време, глушецот ѕирнал од дупката, му се доближил на изморениот бик кој лежел и повторно го гризнал. Повторно се скрил, а бикот бесно станал и не знаел како да му се одмазди. Глушецот на тоа му рекол: „Не е победник секогаш поголемиот и посилниот, често победник е помалиот и послабиот.“ Пријателите и секирата. Двајца пријатели патувале заедно. Едниот пронашол секира, а другиот извикал: „Пронајдовме секира.“ Овој на тоа го опоменал да не вели така, туку: „Ти пронајде секира.“ Неколку минути подоцна ги нападнале луѓе кои ја изгубиле таа секира. Бегајќи, оној што ја пронашол секирата извикал: „Готови сме!“ Другиот му одвратил: „Немој така да велиш, туку јас сум готов. Кога ја пронајде таа секира, не се согласуваше со мојот удел.“ Ранетиот волк и овцата. Еден волк го искасале кучиња, па ранет и гладен лежел на една ливада. Наишла една овца, а волкот со болен глас ја замолил да му донесе вода, а дека за јадење ќе се снајде самиот. Овцата му одговорила дека тој сигурно ќе ја изеде кога таа ќе му донесе вода. Волкот и јагнето. Волкот здогледал јагне покрај реката и сакал да го изеде. Лукаво му се приближил и застанал погоре од јагнето. Го обвинил дека му ја мати водата, бидејќи е подолу од него, и дека затоа тој не може да пие. На тоа јагнето одговорило дека со своите малечки усни само ја допира водата и дека е неможно да ја мати. Волкот, кога видел дека не може да го надмудри, му рекол на јагнето дека тоа минатата година му се потсмевало на него и неговиот татко. Јагнето му одговорило дека минатата година не било родено. Волкот потоа рекол: „Иако за се имаш подготвен одговор, сепак ќе те изедам.“ Двајца патници и мечката. Двајца пријатели патувале заедно. Ненадејно се појавила мечка и едниот од нив се качил на дрво и се скрил, а другиот останал долу. Легнал на земја, го задржал здивот и се преправил како да е мртов, бидејќи слушал од старите дека мечките не ги допираат умрените. Мечката му се приближила и го помирисала. Кога таа заминала, другиот пријател се симнал од стеблото и го прашал пријателот што му шепнала мечката на уво. Овој му одговорил: „Никогаш не патувај со пријатели кои те оставаат сами во неволја.“ Еленот и ловците. Еден жеден елен дошол до еден извор. Додека пиел, го забележал својот одраз во водата и почнал да се гордее со своите рогови, гледајќи ја нивната големина и убавина, а на нозете многу се лутел затоа што му се тенки и слаби. Додека сѐ уште размислувал за тоа, се појавил лавот и почнал да го брка. Тој се пуштил да бега и далеку му избегал. Додека рамнината била гола, се спасувал со трчање, а кога стасал на едно шумовито место, му се случило роговите да му се заплеткаат во гранките. И бидејќи заради тоа не можел повеќе да бега, лавот го фатил. Кога веќе издивнувал, си рекол во себе: „Кутриот јас, нозете ме спасуваа, иако сметав дека ќе ме остават на цедило, а ме уништија роговите на кои толку се гордеев.“ Враната и орлите. Една врана по раст била поголема од другите врани. Таа ги презирала другите и отишла да живее со орлите, кои ги замолила да ја примат во својата заедница. На орлите им била сомнителна нејзината големина, глас и изглед, па ја натепале и избркале. Враната одлучила да се врати кај своите, но и тие сега не сакале да ја прифатат. Така таа станала отфрлена од сите. Волкот и лавот. Еден ден волкот носел во своето дувло овца која ја грабнал од едно стадо. Го сретнал лавот и му ја зел. Волкот се оддалечил и му рекол на лавот: „Нечесно ми ја одзеде.“ Лавот со потсмев му одговорил: „Зарем ти од пријателите чесно ја доби?“ Волкот и козата. Волкот ја забележал козата како на една стрмна карпа стои и брсти од една грмушка. Бидејќи не можел да дојде до неа, се обидел да ја наговори да слезе. Ја предупредил да слезе, бидејќи карпата е стрмна, а таа невнимателна, и дека ливадата на која тој стои е зелена и цветна. Козата на тоа му одговорила: „Ме повикуваш ли да се најадам јас или тебе ти недостасува храна?“ Волкот и чапјата. Еден ден на волкот му застанала коска во грлото и насекаде барал помош. Ја сретнал чапјата и ја замолил да му помогне, ветувајќи ѝ добра награда. Чапјата ја вовлекла главата во неговото грло, ја извадила коската и ја побарала наградата. Притоа, волкот ја одговорил: „Зарем не ти е доволна наградата што ја извлече главата од грлото на волкот?“ Волкот и песот. Волкот посматрал еден пес кој бил добро нахранет и врзан за синџир, па го запрашал кој го врзал и кој толку добро го храни. Песот му одговорил дека тоа го прави стопанот. Волкот потоа му рекол дека не би сакал да му се случи тоа на него, бидејќи се еднакво тешки и синџирот и гладот. Убиец. Еден убиец го прогонувале луѓето на неговата жртва. Стасал на брегот на реката Нил и го сретнал волкот, па во страв се качил на едно дрво покрај самиот брег. Се скрил, но го забележала една змија која тргнала кон него. Потоа скокнал во реката, но таму го проголтал еден крокодил. Жаби во потрага по вода. Две жаби тргнале во потрага по нов дом, откако нивната бара пресушила. Нашле еден бунар и првата жаба предложила да скокнат во него без да размислуваат. Другата рекла: „А што ако и оваа вода пресуши, како ќе излеземе?“ Штурецот и мравките. Во зима мравките го сушеле житото кое било набрекнато од влага. Дошол гладниот штурец и почнал од нив да бара храна. Мравките тогаш му рекле: „Зошто во лето не собираше храна?“ Тој им одговорил: „Немав време, бидејќи прекрасно пеев.“ Смеејќи му се, тие му одговориле: „Ако во лето си свирел и пеел, тогаш во зима играј.“ Чавка и буф. Имало такмичење во убавина и сите птици доаѓале кај Зевс за да се пријават на натпреварот. Претходно, птиците се собирале кај реката и ги отфрлале лошите пердуви, а убавите подобро ги чистеле. Бидејќи чавката немала никаква природна убавина, како свој украс ги собрала пердувите што другите ги отфрлиле. Еден буф тоа го забележал и ги зел на чавката своите пердуви, а почнал да ги убедува и другите да го направат истото. Со искубани перја чавката дошла гола на Зевсовата пресуда. Ѕид и клинец. Ѕидот во кој клинецот насилно почнал да навлегува, извикал гласно: „Зошто ме бодеш? Ништо лошо не сум ти направил.“ Клинецот тогаш му одговорил: „Не сум јас виновен, туку оној кој одзади силно ме удира.“ Старецот и смртта. Еден старец насекол дрва во планината и ги кренал на плеќи да ги носи. Кога веќе натоварен поминал долг пат, изморен, ги симнал дрвата и почнал да ја довикува смртта. Бидејќи смртта веднаш дошла и го прашала за причината зошто ја вика, старецот рекол: „Да ми го поткренеш малку товарот за да го качам на плеќи.“ Жената и кокошката. Една жена имала кокошка од која секој ден добивала по едно јајце. Си помислила дека кокошката ќе несе по две јајца дневно, ако ѝ дава повеќе жито, и затоа почнала повеќе да ја храни. Кокошката се здебелила и веќе не можела да несе ниту по едно јајце. Глушецот и лавот. Додека лавот спиел, глушецот претрчал преку него. Лавот наеднаш се разбудил и почнал да го бара виновникот. Тоа го видела лисицата и потсмешливо му забележала за тоа каков моќник е тој ако се подготвува за борба со глушец. Лавот се оправдал: „Не е тоа затоа што ме исплаши, туку што сум изненаден од неговата храброст да трча по еден лав додека спие.“ Мравката и гулабот. Мравката ожеднела, па отишла до изворот. Ја зафатила водената струја и почнала да се дави. Здогледувајќи ја нејзината мака, гулабот се сожалил и ѝ фрлил едно гранче од дрвото. Мравката се качила на него и така се спасила. По некое време дошол птицоловец во шумата и подготвувал замка за гулабот. Мравката тоа го видела и го гризнала ловецот за нога. Ловецот тоа го заболело и ја фрлил приготвената замка, а гулабот успеал да одлета.